Почитувани, носителот на советничката листа, Горица Пеливанова Вилхем, не е 8 години претседател, туку 4. Со самото пристапување на оваа функција како претседател на Советот, истата се одважи и од партијата и од бизнис заедницата и објави фронтална војна на загадувачите на Кавадарци. Со низа трибини, јавни расправи беше покрената иницијатива за распишување на референдум. И покрај сите притисоци и јавни закани, таа застана на страната на сите граѓани без оглед на партиската или етничката припадност, штитејќи ја здравата животна средина и здравјето на сите граѓани. По нејзина иницијатива, Фени Индустри ги инсталира најмодерните филтри за прочистување. Благодарејќи на неа, денес граѓаните може да ја согледат очигледната разлика и дишат чист воздух и живеат во еколошки здрава средина. Земјоделците може да се пофалат со еколошки здрав производ, а Тиквешијата го врати епитетот град на грозјето и виното. Истиот претседател на Совет, сега носител на советничката листа, им рече стоп и на тендер урбаната мафија и спречи да се реализираат низа штетни градежни проекти само во интерес на граѓаните. И спроведе низа заклучоци, идеи и проекти, без разлика дали се предлози на СДС или ВМРО, кои се во интерес на сите граѓани на Кавадарци.